Верскиот празник Водици граѓаните на Кочани ќе го одбележат во недела наутро со утрена богослужба во црковниот храм Свети Великомаченик Ѓорги. Потоа свештеници и броен народ со литија ќе се упатат пред Домот на културата, каде што ќе се изврши фрлањето на крстот во светите води на Кочанска река. По повод верскиот празник Водици и фрлањето на крстот во Кочанската река, полициската станица Кочани и полициското одделение за безбедност во патниот сообраќај очекуваат поголемо присуство на граѓани во централното градско подрачје во Кочани и зголемен број на учесници во сообраќајот, заради што ги известуваат возачите на моторни возила дека делот на улицата Маршал Тито од крстосницата со улицата Стево Теодосиевски до крстосницата Шопинг ќе биде забранет за сообраќај на моторни возила, односно сообраќајот ќе биде пренасочен по улицата Кеј на Револуцијата. Воедно се апелира до сите граѓани кои на верскиот собир ќе дојдат со своите патнички моторни возила, истите да ги паркираат на споредните улици, со што би се избегнал застојот во сообраќајот.